Ќе се гради ски центар на туристичката населба Беровско езеро. Општина Берово и МЕПСО се договорија заеднички да финансираат и да ја започнат подготовката за тендерската документација за изградба на ски центарот на Беровското езеро. Инаку, овој проект се наоѓа на развојната програма на Општина Берово уште од 2015 година. И по изготвувањето на проектната документација од страна на МЕПСО, еве, во последно време веќе сме во преговори да отпочнеме да ја подготвуваме и тендерската постапка за да го распишеме тендерот за изградбата на самиот ски центар. Првично бевме на разговори, таксативно ги наброивме обврските кои ќе треба да ги преземат двата инвеститори, зашто како инвеститори се појавува и МЕПСО и Општина Берово, и јас сметам дека со изготвувањето на тој договор ќе се утврдат надлежностите и обврските кој што треба да сработи и ќе се распише тендерот за изградба на ски центарот. Овој проект е уште еден од низата кои што Општина Берово ги реализира со цел промовирање и развивање на туризмот во Берово и туристичката населба Беровско езеро. Тоа е од огромно значење за Општина Берово, зашто сметам дека поголемиот финансиски дел ќе припадне да го реализира и isfinansира МЕПСО, останатиот дел, давање на одобрение за градба, вршење на експропријација, тоа ќе припадне како обврска на општината, на нас, и мислам дека со заеднички сили ќе направиме објект кој објект ќе допринесе за развој на туризмот во нашата општина. Покрај ски центарот, локалитетот ќе биде збогатен и со дополнителни содржини, кои ќе значат и дополнителни средства за општината и граѓаните на Општина Берово и нова можност за оние кои што сакаат да научат да скијаат.